Денешната средба е иницирана од Центарот за правно-политички истражувања и правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчево Штип. Идејата е да се воспостават или веќе воспоставените линкови со локалниот невладен или граѓански сектор да се продлабочат, да разговараме за идеи за идна соработка, заеднички истражувања кои што би можеле да ги правиме, да понудиме она што можеме да го сервисираме на ниво на универзитет во насока на подршка на граѓанскиот сектор. Може таа подршка да биде во насока на развивање на конструктивни дебати, подигање на јавното мислење, развивање на методологии, спроведување на емпириски истражувања, анализи на податоци и слично. Инаку, многу е важно да се воспостават вакво вид на соработки. Може би и порано требало да иницираме ваква средба, иако со добар дел од невладините организации во регионот, би рекол, не само во Штип, ние веќе имаме некаков вид на соработка, полуформална, формална или неформална соработка. Важно е затоа што и двете институции, би рекол, и институцијата универзитет и самиот граѓански сектор работат во насока на унапредување и заштита на она што се нарекува општо јавно добро. И од тука, еве акцентот би го ставиле на одредени идеи кои што би можеле да го унапредат квалитетот на животот на локалната средина, па дури и регионално на ниво на би рекол регионите во кои што делува Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а тоа се главно североисточниот, источниот и југоисточниот плански регион. Иницијално се поканети невладени организации, локални невладени организации од општина Штип, значи иницијално сакавме да тргнеме од тука, локално, а меѓутоа идејата ни е понатаму да ја унапредиме соработката на ниво на региони кои што веќе ги споменавме и да воспоставиме потесна соработка со граѓанските организации во регионите, особено во источно-планскиот и југоисточно-планскиот регион, кај што и делувам и особено правниот факултет е застапен. Во делот на соработката со студентите, еве како предметен професор по предметот граѓанско општество, кој што исто така покрива аспекти на граѓанско организирање, волонтаристички аспекти, заштита на општото јавно добро, еве би сакале да понудиме некакви можности на невладините организации да реализираат можеби дел од нивните активности тука на факултетот, во кој што активно би се вклучили студентите, исто така доколку имаат потреба од волонтери, а ние имаме заеднички интерес тука да студентите да им обезбедиме практична настава, би можеле студентите да се вклучат во активностите кои што ги реализираат самите граѓански организации и на тој начин да градиме мостови за соработка во иднина. До сега сме имале соработка со дел од граѓанските организации во насока на изработка на проектни апликации, реализација на проекти, студенти веќе биле вклучени во дел од овие проекти, во делот на анкетирање, спроведување на квантитативни, главно истражувачки методи и техники, обработка на податоци со статистички програми. Значи, во тој дел веќе имаме делумно соработка и ефектите не можеме да ги мериме со тоа што веднаш ќе имаме некаков исход, меѓутоа продлабочувањето на соработката, збогатувањето на искуството и градењето на мостови на вистина може да придонесе во иднина. Ние да зборуваме и за покруцијални промени, например, дел од невладините организации тука во Штип работат на истражувања кои што се однесуваат на децентрализација и функционирањето на единиците на локална самоуправа. Ние сме реализирали слични проекти и сметаме дека, например, нужност е во на ниво на држава да имаме поинтензивна децентрализација и повеќе средства да бидат алоцирани од органите на централната власт кон органите на локалната власт, се разбира тука заинтересирана страна би биле и општините, но и граѓанскиот сектор со тоа што би се вклучил како партнер во рамките на сервисирањето на ваквите активности во делот на единиците на локалната самоуправа и понатаму би придонел пак за унапредување на она што се нарекува општо јавно добро во делот на сферите или обсегот во кој што делуваат партикуларно самите граѓански организации.